бе, жено, бе. Абе, ти навистина си била не токму. Ја, не токму. Еве ги, еве ги, гледај. Е, па. Гледај ги, се насобрале и сега ќе се расчуе низ целото село ќе се расчуе. Ај, не туку зборувај, туку влегувај во тепсијата. Ако си маш, ќе си достоиш на зборот. Ај, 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 ај. Ајде сега, ајде. Ајде, не, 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 чекај, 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 посито, посито, посито. Не се плечкај, ајде. Вака, така, така. Е, така, сега ај пеј, пеј. Што чудо е ова невидено во вашево село? Да ти кажем, и ние вакво чудо немавме видено, ама ете, дочекавме и ова чудо да го видиме. Море, арно му прави. Ма знаеш каков инаетчија? На веков што го нема. Ајде. А кому е? Доста, море. Што бе? Јас сум застанал со кокошки да разговарам. Ако те подберам со ластегаркава, пердуви ќе летат од вас. А, жена ти да си ја подбереш. Види го. Море, и вие ќе летате. И ќе кокодакате. Бре, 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 бре. Е, ова не можам да го гледам. Ова не можам да го гледам. Види го. Не ме то. Абе, кај отиде ова? Еј, не токму чуе. Племето твое расипано. Јас да те имам за жена, ќе видиш ти како сетера маш в тепсија да игра. Ти ќе играш! Леле! Да, како мечка! Ај, тргај си го пре патот, бре, човеку. Ти се чини немаш видено мака од жена и немаш лош коњ сретнато на патот, па ми се силиш сега, ајде, ајде, е! Море, јас да те имам за жена. Леле, леле, кој ќе те подберам со ластегаркава, не ќе знаеш ни како се викаш, ни кој крај да го фатиш. Ја, што се бе ти? Играј! Па, ти престана да чукаш со дајрето, сега како да играм без дајре? Ајде, да, ајде, ајде. Топтан, топтан, кисело млеко, кисело млеко. Ај ти, бре! Ми сирни за еден. Имаш ли образ? Си се растресол како будала. Срам си, бре, за целиот машки род. Ја излези, излези од тепсија, па врзи една преку светила, да види како сетера маш да игра. Маш ли си, бре, или баба? Бев маш кога се фатив на облогот. Ќе бидам и сега, кога го изгубив облогот. Оптан, топтан, кисело млеко. Море, со облози ќе ја редат ако ја подберам со ластегаркава. Ни родената мајка нема да те препознае. Ај, ај. Племе твое расипано. Ај, врви си го патот, бре, човек, и не лути ме. А, да не сакаш да го научиш ова оро, а? Ајде, повели, играј, ајде да те видиме, ајде. Ајде да го научи, мори. Ти, бре? Племе твое расипано. Јас да го научам. А ти се плукнам во жената, да ти се плукнам. Пу! Немој да пцуеш, немој да пцуеш. Оти тебе може ова да те снајде. Може тука да заиграш бос, бос на тепсијата и тоа калајдисана, така да знаеш. Ако ти се гледа, гледа. Ако не, ај, ја таму да те нема, ајде, дехи! Разбра? Расипана. Тој те пцуел. Ајде, играј, играј, остави го. Што е се? Ај, доста е. Е? Ај, доста е. Еми, доста, ај, ај, доста, ај. А доста е? Ај, седни, одмори се, ај. Доста. Ај. Што беше ова чудо, мори Стамено? Зошто вака му направи на човекот? Аха. Што си направи, сам си направи, да ви кажам. А? Се обложивме во една работа и тој рече, тој што ќе го изгубел облогот, дека ќе морало да игра бос на тепсија. Ама, е, си мислеш оти јас ќе бидам таа што ќе треба да играм? А? Е, па, ако е така, убаво си му направил. Убаво. Си го барал, си го нашол. Так, си го нашол. Мажи. Научени се се да биде по нивно. А? Го виде оној? А? Го видов како. Ќе пукнеше додека гледаше, а не па тој да играше. Леле, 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 како ми се идеше да го треснам со ова дерево. Туку, вие знаете кој е тој? И од каде е? Ти не го знаеш? Не, не. Тој поначесто поминува низ нашево село. Оттука му е патот, а секогаш кога оди, кога се враќа на пазар, од пазар, одовде поминува. Како му беше името? Коце. Е. Коце му е името. Две села од кај нас е понатаму. А, чорбаџија. Коце чорбаџија, а? И, ќе му вратам јас него за викањето и за пцуењето. Тој ќе пцуел туѓа жена. А, како не му е срам, бре, како не му е срам. Мори, Стамен. Ај, остај таа работа. Ај, не барај си ја белјата. А, вие велите две села одовде, а? Така? Да, да. Арно. Ќе ми простите, сега имам една многу важна работа да сработам. Оти после многу доцна ќе биде. Морам да побрзам. А, оди, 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 оди. Морам сега, морам да Оди, оди, и ние си имаме работа, оди. Ајде, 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 со здравје. Ајде. Ајде, одиме, ајде, доста беше смеење. Не се лутиш, нели? Така рековме и така направивме. Леле, леле, колку ме налути оној, леле, колку ме налути. А! Ау, и мене колку ме налути. Ау, ау, ау. Море, домакине, слушај сега што ќе ти кажам. Знаеш што сум наумела? Да му покажам едно убаво. Тој ќе пцуел туѓа жена. Ти мене вака да ме пуштиш два-три дена, јас да отидам. И да му покажам што е жена со лоша крв. Толку ме налути, што не те прашувам што ќе му направи, жено. Само сакам да го видам како игра бос во тепсија. Ете така. Ете така. Бре, Стабеле, бре, Стабеле. Така треба, домаќине, така. Ај сега да поидам да се облечам и да го стигнам. Дур не дошол до дома, да го пресретнам. Оди, жено. Ќе види тој ќе пцуел туѓи жени. Море, што сум му смислила, да знаеш. Ајде, ќе одам. Така, да ми се наполни душава, жено, така. А, еве го, еве го, тој ќе да е. Која страна сега да ја фатам да го стигнам овој човек? Да тргнам одовде по него? Не, не ќе биде арно тоа. Туку да си фатам ја попреку ваму, ќе го стигнам бргу, ќе го чекам пред село. А, така ќе направам, така ќе направам. Еве си. Сега ќе видиш ти чија мајка ќе пцуеш. Еве го. А, оф. Оф, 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 леле. Е, бре, Славо. О, добар ден, добар човеку. Добар ден, ама скоро ќе биде добра вечер. Е, ќе биде. Што мака те мачи? Имам голема мака. Голема мака, ама еве, штом видов човек на патот, и маката ќе помине. Тргнав кај сестра ми, се породила. Ама, брзајки, ете, си ја шинав ногата, што да правам сеа, а велиш ќе се стемни. И имам уште многу за одење. Ау, јас не сум човек што прибира секого по сокаци куќа. Ама еднаш нека биде и тоа. Сама жена не бидува да останеш. А и времево, еве го, ноќ ќе падне, а и на снег мириса. Вака ќе направиме. Сега ја ќе тргнам, ќе одам дома да го растоварам коњот. Ако. Ти лека полека покроце ќе стасаш в село. И штом ќе најдеш на првата куќа од десната страна, Ќе влезиш, со жена ми ќе те чекаме. Ајде, земи го и стапчево да се подкрепуваш. Многу ти благодарам. Ајде, по мене и полека. Но, ај, полека, јас, полека, полека, ќе стасам. Ај. Ај. Ајде, не брзе, полека. Полека, полека. Како чорбава, снао, те бендиса? Ами, На здравје да ти е, Спасие, Спасие беше, нели? Стамена. А, Стамена. Стамена. Стамено. Немој да мислиш дека сме некој чурук лоши домаќини. Еве, виде, те прибравме, ти се најдовме во неволја. И сега, како што е ред, ако кажеш, сполај ти арно, ако не, па те чека Кривогаштани, далеку е. Немој така, домаќине. Си знае жената дека треба да си оди по патот. Ние си имаме работа, а таа си има пат за одење. Слушај, Коце, ти мене ме праиш будала? Себе се праиш будала или оваа жена овде? Е, нели рече оти немаш жена и дека ти требало жена? А? Така беше? Коце? Што зборуваш? Што е ова? За ваков не те знаев. Што зборуваш, море жено? Јас никогаш во животот не сум те видел, ни пак да ти ветам да те земам за жена. Слепа си, не гледаш дека си имам лична жена? Море, арно си правев јас што не прибрав никого од попат. Што ми требаше оваа работа, кај те најдов, море, кај те запуштив. Абре, јас уште сношти знаев дека ти имаш жена, ама си реков, ај да не викам среде ноќ. И зошто бре ме излажа да дојдам овде и да ти бидам жена, а? Кој те излажа, море? Јас одовде не излегувам, така да знаете. Како не излегуваш? Што бре не излегуваш? Ако не излегуваш со арно, на носилки ќе те изнесат. Ја. Дали мислиш будала да правиш од мене, а? Е, не го најде будалиот што вчера го видов како игра бос в тепсија. Коце, домаќине. Што е ти, море, пак Коце? Не знам дали можам да те наречам домаќин по ова што го чув, што го кажа женава. Немој само да ми кажеш дека на некоја туку така ќе ѝ текне да ти се тупоса дома и уште да лаже дека си ја довел за жена, бре. Така, така. Чек, а сега ти ќе го видиш Господ и сите. Сега ќе го видиш. Море, море, ај стој си таму по настрана кај што си стоиш. Оти така ќе се разврскам. Цело село ќе го дознае вашиот срам, така да знаете. Коце, Коце, немој, домаќине. Ќе се расчуе по цело село, кој ќе ни го прибере срамот? Ќе врескам, да знаете, ќе врескам. Во право си, ама ако не сака со арно, тогаш во оваа држава има власт, има судии, има кади и тие ќе пресудат. И јас ќе дојдам. Ќе дојдеш, море, ти? Ќе дојдам. А, јас. Ќе дојдела. Да слушнам што имаш да кажеш, бре. И јас да си кажам тоа што имам да кажам. Море, и јас ќе дојдам. Да видам со кого сум го поминала половина век. Е, така, така. Ајде сега, сега да одиме па. А, ќе се види. Ајде. Убаво. И уште 100 пати да ми кажувате, ништо не ве разбирам што зборувате. Јас кажав дека имам сведоци. Какви сведоци, море? Ако треба, утре ќе ги доведам и сѐ ќе ви кажат. О, севишен Господе, што ампа ме снајде. А, на што змија нагазив. Ефенди судио, никогаш во животот јас не сум ја видел. Ако не си ја видел, Зошто дошла токму кај тебе? Што не пошла кај некој друг, а? Убаво ти било кога си ја лажел, а кога ти дојде дома, сега не ја познаваш. Ајде, не туку мели, празна воденица. Сус бе! Доста ми е вакво судење. Ништо не ве разбирам. Утре жената да ги донесе сведоците тука, да ги сослушам, па ќе видам што ќе пресудам. Ајде сега, одете си. Ама, ефенди. Сус! Ни збор повеќе. Ајде. Утре ќе ги доведам. Ајде, ајде, ајде. Ефенди судио. Шиктер, бе! Овие ме збудаја. Ако нешто нити сум судел, нити сакам да судам. Дај, ајде, мрдни малку. Превлечкај се. Ти да си одиш со оваа, а не со мене. А ти, мори, кај си тргнала? Да не те лаже умот. Кај нас да доаѓаш. Е, јас ќе си дојдам кај нас. Ама прво да ги доведам сведоците да си го кажат тоа што ќе си го кажат кај судијата. Така да знаеш. Е, туку, Коце, утре рано кафе да ме чека. Разбра? Ајде сега, со здравје. Кои сведоци, бе, племе твое, бе, да ти се плукнам. Во жената да ти се плукнам. Ајде, мори, мрдни. Племе нејзино, кафе. Отро. Ајде, чекај. Идам, идам. Коце! Ах, еве ја. Коце, домаќине мој, го свари ли кафето? Јас мислев дека нечестивиот си нашол некоја друга работа, ама галиба ти не го пушташ, зашто си битер од него. Е, па ти па, не бери гајле. Ако не е готово кафето, ќе го испиеме попосле, кога ќе се вратиме од кај судијата. Е. Кои ти се овие потполошки, мори? Е, како кои? Ајде. Потполошки, ние? А? Ајде, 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 ајде. Ние потполошки? Потполошки, а? А, потполошки. Нели ти реков оти ќе доведам сведоци? Е? Еве ги, еден, два, три. Е, а онде чека уште еден пред порта. А, шо си мислиш ти? Ти, Коце, не знам што мислиш да правиш со Стојка, ама оваа Стамена ќе ти се настамени до вечера. Дојди поблиску. Ајде, кажи што бараш од мене, па оваа моја мака да заврши и овие патрдии. Е, Коце, ако го направиш тоа што го барам од тебе, нема да ме видиш ниту мене, ниту сведоците, ниту судијата. Сакам јас да бијам на дајре, а ти бос да играш на тепсија. Тоа сакам. Значи, ти си таа, а? Стојке! Е. Донеси тепсија. Тепсија! Стамене! Дајрето, Стамене! Бргу! Топтан, топтан, кисело млеко, кисело. Тропај. Топтан, топтан, кисело млеко, топтан, топтан, кисело млеко. Тропај! Тропај! Опа! Опа! Е, Коце, Коце! Ти велев јас уште кога ме пцуеше дека не си сретнал лош коњ на патот, ама ти не ми веруваш. Така ли беше? Но, сам си го барав и си го најдов. Е, трупај! Ајде! Ајде, читај, читај, ајде! Старите баби, старите баби, со два чораби. Еко.